Бараково е едно од најмалите населби во општината Демир Хисар. Се наоѓа во источниот дел од општината Демир Хисар, од левата страна на Црна река. Од општинскиот центар е оддалечено 5,5 километри во североисточен правец. Бараковскиот атар е мал и зафаќа простор од 1,8 квадратни километри. На него обработливото земјиште зазема површина од 97 хектари. 38 хектари се пасишта, а само 1 хектар се шуми. Населението се занимава претежно со полјоделство и тутунопроизводство. Селото се наоѓа на 620 метри надморска височина и спаѓа во редот на мали населени места. Селото е мало и во него живеат само 71 жител, Македонци. Во расположивата археолошка и историска документација за Бараково може да се прочита дека на околу 1 километар западно од селото, во местноста Превалец, по површината на нивите се наоѓале грамади од камени плочи. Според исказите на бараковчани, при обработувањето на земјата биле откривани керамички садови, узенги и други предмети.